Список од 86 лица им е доставен на македонските власти со барања за депортација или екстрадиција во Турција. Од 15 лица во 2019-тата, за две години бројката се искачила на 86 лица од Македонија за кои турската влада тврди дека се поврзани со организацијата на Фетулах Джулен, а која таа ја прогласи за терористичка и виновна за обидот за преврат во 2016-тата. Кога сме кај Северна Македонија, структурите на ФЕТО продолжуваат да бидат присутни во земјава зад скриени зад превези како образовни институции и трговски друштва. Во секоја прилика до надлежните на Северна Македонија ги пренесуваме нашите барања за оневозможување за действување на структурите на ФЕТО и депортирање на лицата поврзани со ФЕТО. Амбасадорот на Турција притоа вели дека до денеска македонските власти не презеле ниту еден чекор во насока на исполнување на барањето од Турција. Телма побара информација од македонското министерство за правда за тоа докаде е постапката по барањето од Турција. Одговорот од таму е дека соработуваат со турските органи по ова прашање. За случаите и лицата за кои прашувате ќе се постапува согласно домашните закони и меѓународните стандарди и договори. Изминати ве 4 години македонските власти во неколку наврати на прашањето за екстрадиција на лицата кои ги бара Турција одговара дека ќе ги следат меѓународните договори и право во постапувањето по ова барање со барање на сериозни докази дека тие биле инволвирани во тероризам. Амбасадорот Секишџок денес рече дека до македонските власти се доставени досија за овие лица. Испратени се досијата како што спомнав за лицата за кои бараме екстрадиција и депортирање и ќе продолжиме и во иднина да ги следиме овие наши барања. Сите се државјани на Република Турција, може би некои од нив имаат некој двојно државјанство, но тоа сите се лица државјани на Турција. Амбасадорот на Турција не очекува се ова да влие врз билатералните односи меѓу двете земји, бидејќи тие, како што вели, се засноваат врз цврсти темели, а не врз едно досие, но потенцира дека Турција нема да одстапи од барање лицата кои таа ги смета за терористи да ѝ бидат предадени. Јавното подсетување до македонските власти од Турција за испорака на 86 лица доаѓа во пресрет на утрешната пета годишнина од неуспешниот државен удар во Турција за симнување од власт на претседателот Реџеп Тајип Ердоган, при што беа убиени 251 лица, а 2100 беа повредени. Турските власти започнат го обвинија противникот на Ердоган, свештеникот Фетулах Джулен, кој живее во САД и кој поседува банки, медиуми, градежни компании и училишта, прогласувајќи ја неговата организација ФЕТО за терористичка и сите поврзани со неа за непријатели на Турција. САД до денес одбива да го предадат Джулен на Турција. Секишчок пак денес информираше дека Турција во изминативе 5 години доставила вакви барања до повеќе земји и оти некои од нив веќе им ги испорачале бараните лица, но не можеше да прецизира кои држави го направиле тоа и колку лица им се екстрадирани.